Општините кои во своите грб и знаме го имаат сонцето од Кутлеш ќе мора да ги сменат, а секое кршење на законот и непочитување на одредбите предвидува и санкционирање, вели министерот за локална самоуправа Горан Милевски. За него одредбите од Преспанскиот договор биле јасни и народот бил добро информиран што било договорено во Преспа, но тврди дека казни ќе немало за граѓаните кои во своите приватни имоти го имаат истакнато овој символ. За државните институции треба да го почитуваат законот, а за непочитувањето на законите се разбира има санкции. Сега кои се тие санкции не можам попрецизно. Сега ме прашавте за општините, за граѓаните, моje лично мислење е дека нема кој мене да ме казни доколку си носам некој символ од Вергинета, нека ме казнат, не е спорно. Министерот праша конкретно за општините, зашто дел од општините на своите општински знамења и грбови го имаат токму овој символ. Се согласувам дека тие треба да ги променат тие символи, а мислам дека за спомениците кои што се во некои градови треба само да се обележи дека тоа е споменик од античкиот период, така од еленистичкиот период, така некако. Вчера владата донесе одлука со која им препорача на општините да ја почитуваат обврската од член 8 од Преспанскиот договор и да пристапат кон отстранување на символот на сонцето на Вергина од сите јавни места и јавна употреба. Владата им препорача на единиците на локалната самоуправа да ја почитуваат обврската од член 8 став 3 од конечната спогодба за решавање на разликите опишани во резолуциите 817 и 845 на Советот за безбедност на Обединетите нации за престанување на важноста на привремената спогодба од 1995 и за воспоставување на стратешко партнерство меѓу страните и да пристапат кон отстранување на символот на сонцето на Вергина од сите јавни места и јавна употреба. Откако владата вчера одлучи, утро во Скопје на плоштадот Филип II, работници почнаа да ги стругаат шахтите каде е поставено сонцето од Вергина. Најмалку 15 на општини Могила, Виница, Македонска Каменица, Нова Цилинден и останатите кои во оригинална форма го имаат сонцето од Кутлеш, по насока од владата ќе треба да направат измени, но дилемите сепак остануваат. Дали интервенции ќе треба да направат и оние општини чии општински обележја имаат варијации на 16 кракото сонце? Но не само овие општини, туку и Битола и Прилеп треба да се активираат и да направат измени на спомениците со Александар Македонски и Филип II. Ке мора да закачат ознаки дека овие споменици не се македонски, ами дел од античката хеленска историја и цивилизација.